2013-тата локалната самоуправа на Гостивар ја завршува со работа и остварување на значајни проекти. Како што рече градоначалникот Бејта, така и го почнале својот мандат пред осум месеци. Реализацијата на изборната програма им била главен приоритет, но реализирале и повеќе од предвиденото. Со овие податоци излезе на денешната пресконференција гостиварскиот градоначалник. Само од буџетот на општина Гостивар за асфалтирање и реконструкција на улици и патишта, поплочување на патеки и тротоари, реконструкција и уредување на спортски игралишта, одржување училишни објекти, инвестирани се 54,5 милиони денари. Со средства обезбедени од Светската банка, Европската банка за развој и други институции со кои се реализираат десетици проекти во подрачјето на општина Гостивар, инвестирани се 2 милиони 872 илјади евра. Од Гостивар е информацијата дека денешниот ден традиционално се одбележувал како ден на општината, но градоначалникот најавува дека на седница на совет ќе се предложи нов ден, најверојатно денот на конституирањето на првиот општински совет. Според архивата на гостиварските новинари, Советот во Независна Република Македонија за прв пат е одржан на 29 јуни 1992, па и истиот датум се очекува да се прославува како Ден на општина Гостивар.